си пеат цвеќе цвето, Великден е пак. Мама взори. Детски насмевки, игри и смеа преовладуваа денес во Зоопарк Бриони. Во пресрет на овој убав велигденски празник, заедно во соработка со локалната самоуправа и градинката, денес по трети пат се организираше Велигденски игри без граници, па се надеваа дека ќе прерасне во традиција која ќе се организира во годините кои следуваат. По повод велигденските празници, Зоопарк Бриони во соработка со Општина Штип и секако со градинките во Општина Штип го организира третиот по ред настан Велигденски игри без граници, настан во кој учествуваат децата, настан од децата за децата, настан во кој имаме разни игри со цел анимација на децата, слави на велигденските празници, на символот на христијанството јајцата. Овој настан преминува во традиција, во кој ние како јавно претпријатие учествуваме со организацискиот дел, заедно со Општина Штип. И се надеваме дека оваа прекрасна традиција ќе продолжи и во годините кои следуваат. Денешниот настан е од деца за деца, за славењето на велигденските празници, символот на христијанството и вапцувањето на јајцата. На Општина Штип им недостасува вакви манифестации каде што младите ќе се забавуваат, ќе се дружат. Да, треба да има такви почести манифестации за децата. А за децата значи традиција, да се поштува традицијата, да знаат од кај потекнуваме. Убаво е и за нас и за децата, посебно за децата, затоа што се уште мали, нели, интересно им е на нив. А и ние сакаме да си ги гледаме децата во секој случај. Родителите и дечињата пресреќни и исполнети, бидејќи овој убав ден исполнет и сончев го минуваат корисно, се рекреираат и забавуваат. Велат дека ваквите настани треба почесто да се организираат со цел дечињата да можат да се дружат почесто.